Годинава во Штип големиот христијански празник Богојавление се одржа во вистински зимски услови со снежна покривка од околу 10 сантиметри. Неработниот ден и снежната идила овозможија штипјани масовно да го проследат чинот на фрлањето на светиот крст во водите на река Брегалница. Традиционално светиот крст се фрла на две локации. Едната е во Штипско Новосело или во стариот дел на градот, каде свештениците од Брегалничката епархија го фрлаат крстот во реката од мостот кој води кон познатиот извор на минерални води Лучи. Второто место е камениот мост во населбата 8 ноември, кој се смета и за централ на свеченост и се одржува еден час подоцна и на која задолжително во црковната церемонија чиноначалствува митрополитот Брегалнички господин Иларион. Бог се јави, вистина се јави честит и вечен празникот нека е. Многу здравје и благослов на целиот православен народ. Бојан Джонов е момчето кое го фати крстот во Новосело. Ја последно години прв пат ми се многу среќен. Чекувам многу среќи и здравје. И бирикетти на фамилијата и на мене. Трајче Иванов беше најбрз во фаќањето на крстот кај камениот мост во 8 ноември. Пети пат, прв пат го фаќам крстот. Здраве, среќа, љубов на сите пожелувам и на сите христијани да се фрлат млади за здравје пред се, па крсно на кого му се падне на тај. Джонов и Коцев добија награди од Брегалничката епархија, Општина Штип и компанијата Зегин. Општината добија таблет компјутер и добија поклони од компанијата Алкалоид Скопје, која традиционално ни е покровител новој настан. И мило ми е што и компанија, фармацевската компанија Зегин денеска се појавува како спонзор на овој настан, не само овде, туку во целата Брегалничка епархија. Нека е вечен празникот на сите. Компанијата Зегин и директорот на Зегин, господинот Благо Механџиски, за празникот водици во Штип додели 200 мајци, 200 капи, бањарка и телевизор на срекникот кој што го фати крстот. Бог се јави, а желбите се да здравје, мир, благосостојба. Од моја лично име на сите православни граѓани на Република Македонија да им го честитам големиот христијански празник Богојавление Водици, им посакувам многу здравје, многу среќа, многу радост и успеси во животот. Бог се јави, навистина се јави, нека честити за многу години празникот да го славиме мир и благосостојб. Убавата страна за празникот Водици е што се пријавуваат само верници која знаат и разбираат духовната суштина на големиот христијански празник и на самиот свет чин, кој представува символично крштување на Исус Христос во водите на реката Јордан. Мирко Манасиев од Каменичкото село Цера го фати светиот крст кој беше пуштен во водите на Каменичка река во општина Македонска Каменица. Таткото на три деца вели дека за него ова представува здравје и среќа за семејството. Јас овој ми е втор пат што го фаќам крстот, а рипам више 8 години. Значи желба ми беше и забајле викам сигурно ќе го фатам, имаше многу снег, нерасчистен пат, викам за мене ништо не пречи. Значи имам машко срце и што не може да ме спречи. Значи може да ме спречи само од Бога, а од жив човек, значи не може да ме спречи ништо кога решам ја. Градоначалникот на Македонска Каменица Дарко Митерски на Манасиев му подари и златен медаљон од општината. Да се сеќаваш на ова, да си шип и здрав и успешен. Имаше пријавено повеќе од 20 на градини на нашата општина кои се фрлаат по светиот крст. Најуспешен он е прв кој што го фати крстот е Мирко од село Цера. За тоа општина Македонска Каменица му додари еден прекрасен медаљон за да се сеќава на оваа година кога тој го има фатено светиот крст. Се надеваме дека заради се помина во најдобар ред и дека и општина Македонска Каменица и граѓаните ја пратат среќа и радост и во оваа година. Снегот и студот не ги попишмани момчињата од Источна Македонија. Во сите градови и поголеми села во регионот се чувствува големиот празник Богојавление Водици. Источна Македонија од утринава е под нова снежна покривка.
Техничкиот раководител на регионалната подружница на јавното предпријатие Македонија Пат Штип, Кире Коцев, информира дека сите магистрални и регионални патни правци во Источна Македонија се проодни. Новите снежни врнежи не им направиле проблеми, ниту пак имало ветер кој би го нанесувал снегот на коловозот. Во текот на денот на магистралните и регионалните патни правци во овој регион се фрлени околу 200 метри кубни абразивен материјал. Екипите на Македонија Пат ги исчистиле и патиштата кои водат до зимските туристички центри, односно до планините Поникве и Плачковица, од Штипска и Радовишка страна. На возачите им се апелира да возат согласно пропишаните сообраќајни прописи. Во Штип утринава екипите на јавното предпријатие ИСР ги исчистија сите тротоарни површини во централното градско подручје и кај градскиот пазар, додека екипите на јавното предпријатие Стипион интервенираа на улиците од прв и втор приоритет. Според информациите од надлежните во Штипскиот источниот регион има нови снежни покривки од околу 15 см, а засега нема завеани или отсечени села. Новороденче чии родители живеат во село Истибања Виничко починало вчера утро, соопшти полицијата. Немириот настан го пријавил дежурен лекар од итната медицинска помош откако службата била повикана во домот на бебето. Според полицијата, таткото забележал дека бебето родено на 13 јануари годинава не дава знаци на живот и било помотрено по телото. Тој и неговата сопруга живееле како подстанари во куќа собственост на КП. Од извршниот лекарски преглед е констатирана смрт без траги на насилство, а по наредба на јавен обвинител ќе се врши обдукција. Со одигрување на финална надпрева се стави точка на традиционалниот турнир во Мал Футбол Водици 2017-та, што под покровителство на Општина Штип и Брегалничката епархија во изминатите три недели се одржа во спортската сала на основното училиште Тошо Арсов во Штип. Овој турнир Водици 2017-та изобилуваше со премногу ниски температури, значи дечките најдоа можност, храброст и снаодливост да покажат најдобар фудбал од изминатите години. Значи од тај аспект јас им честитам. Ова беше четврто издание на турнирот Водици, на кој младите Штипени дава свој придонес во зачувување на традицијата на достојно обележување на празниците. Сите оние што се вклучени во турнирот се победници, но само еден може да биде прв. Ова е убава традиција и за поголемите празници денес е Богојавление, крштевањето на Господ Исус Христос и многу е убаво вака да се слави Бог, а не како што имаме некои пагански работи што се случуваат во последно време, туку да се дружат младите, да спортуваат, хуманитарни акции да организираат, значи се во Божја волја нека биде. Третото место на турниру гостува екипата на Кежовица, за што доби и пригодни награди. Во борба за првото место екипата на Йоур Стайл ја победа екипата на Севара Штип со резултат 4:1 и гостува победничкиот трофеј Водици 2017-та. Организаторите покрај екипите со пригодни награди ги наградија и најдобрите поединци. За прв пат од организацијата на овој турнир за најдобро беа прогласени двајца голмани, Ферид Јајов од екипата на Севара Штип и Благо Митовски од екипата на Йоур Стайл. За најдобар играч од турнирот беше избран Игор Лазов од екипата на Йоур Стайл. Турнирот беше се во најдобар ред. Имаше некои мали недоразбирања, но сепак се си беше во ред. Инаку за надправот, за финалниот надправ, ви честувам на противничката екипа, која пружи некој отпор, али сепак победи подобриот. Мора да се истакне храброст на играчите на сите екипи, кои на мощни ниски температури ги одигра сите надпревари, што влева надеж за успешна реализација и популяризација на овој турнир и до година. Македонската репрезентација загуби од Шпанија со резултат 29:25, но дефинитивно демонстрираше ефективна игра за чината со повеќе атрактивни голови. Ракометниот свет ја виде можеби најдобрата игра на нашите ракометари, особено во првото полувреме кога има и водство.
но нееднаквиот критериум на судиите во вториот дел придонесе до мала нервоза кај нашите играчи, што се одрази и на играта, и на резултатот, па се до крајна разочараност кај раководите луѓе на Федерацијата за начинот на овие судиски испади и неправди. Како заинат на сето ова, на ракометната планета, нашите репрезентативци им поклонија неколку атрактивни акции, па и Цепелини преку Кири Лазаров, Манасков, Георгиевски, Миркуловски и остаратата дружина, кои беа зачините со антологиски голови, меѓу кои секако и голот на Голвано Трајковски. Денес Македонија ја очекува игра против Исланд, надпреварот кој зависи пласманот на нашите во групата Б. Ако победиме, ќе бидеме трети и противник во осмина финалето ќе ни биде Норвешка како второпласирана во групата А. Во случај на пораз ќе играме со Франција како првопласирана во групата А. А за да избегнеме Франција, на Македонија ја одговара и нерешен резултат против Исланд. Интересен е податокот дека кога македонската репрезентација играла на ден водици, имала успеси без ниту еден загубен надпревар. Да се надеваме дека традицијата ќе продолжи и Македонија ќе избори добар резултат против селекцијата на Исланд. Досека со максимален ефект.